Денес се собравме, значи, меѓу регионален протест, организиравме од Битола, Прилеп, Кичево, имавме гости исто и од Скопје. Нема разумно решение, нема компромис, името. Нашето име е Република Македонија и за меѓународна употреба Републиков Македонија. Никакво друго решение со додавки, придавки не е прифатливо за нас и за македонскиот народ.